Делчево штеди енергија од уличното осветлување и до 40%. Во рамките на проектот Енергетски ефикасно осветлување во регионот Благоевград Делчево започна завршната фаза за замена на уличните живини светилки со штедливи лед диоди. До сега се заменети околу 600 живини светилки со штедливите лед диоди во седум рурални средини. Тоа се селата Ѕвегор, Габрово, Тработивиште, Разловци, Стамер, Град и Вирче. И во собирните улици во Делчево, во први, втори, трети реон, долу Кејна Брегалница, Ново Делчево и Милково Брдо. Во завршната фаза се планирани за замена уште 160 живини светилки. Од преостанатите 160 штедливи лед диоди за замена, 110 се по 60 вати и 50 се од по 100 вати. Вкупно се предвидени 760 штедливи лед диоди за замена на овие живините, со кои што јавното осветлување во Делчево ќе добие целосно енергетски, целосно ќе биде енергетски ефикасно и драстично ќе се зголемат заштедите во однос на заштеда на електричната енергија и финансиски средства на општина Делчево. Проектот е кофинансиран од Европската унија, односно 85% од Европската унија и 15% од Владата на Република Македонија. Буџетот за Делчево изнесува 190.665 евра, а имплементацијата на проектот е до октомври оваа година.